Зошто има многу раси на кучиња, но малку раси на мачки? Само на територијата на Америка има над 190 познати раси кучиња, додека тој број за мачките изнесува 42. Постојат неколку причини за тоа. Кучињата поради својата корисност во историјата биле ценети многу повеќе од мачките. Ги штителе луѓето и им помагале во работата. Археолошките ископувања покажуваат дека врската на човекот и кучето е прилично долга, судејќи според скелетите пронајдени во Русија при притомување на кучиња започнало уште пред најмалку 19.000 години. Собствениците со време со селективно вкрстување на кучињата буквално ги преобликувале според своите потреби. Со оглед на тоа дека мачките носат помалку корист од кучињата, иако се поефикасни во истребување од глодари и прилично го намалуваат нивото на стрес на своите собственици, тие се претежно тука само за да бидат обожавани. На прашањето дали во иднина мачките ќе бидат поразновидни од денес, научниците велат дека најверојатно нема. Екстремното одгледување на кучиња довело до разни деформации кај овие животни, вклучувајќи зголемена наклонетост кон бројни здравствени компликации. Од таа причина, најдобро би било мачките да останат онакви какви што се.